Сиромашната понуда на ајварскиот пипер на денешниот пазарен ден во Кочани принуди голем број граѓани да се вратат дома со празни раце. Само на неколку места трговци од Струмичко нудеа црвен пипер по 40 денари за килограм, но само доколку се купи цела вреќа, без размерување во помали количини. Таквото правило предизвика сомнеж кај одредени купувачи, особено по коментарите дека имало манипулации со вагите и со количините, па голем број граѓани биле сериозно оштетени при набавката. Поедини земјоделци, на кои не им се зборува пред камера, раниот недостиг на ајварската пиперка на пазарот го коментираат како последица на климатските промени, односно временските прилики. Според нив, во мај температурите се качиле до 40 степени, а во август, особено ноќните, биле подпросечно ниски, што се одразило на несоодветната вегетација на градинарските и индустриските култури. Веројатно заради тоа, произведените количини во Кочанската котлина не ги задоволија потребите на локалното население. Не се за занемарување ниту коментарите дека поскапувањата го направија своето, бидејќи ако пиперот и не е толку скап со цената од 40 денари, високите цени на зејтинот и енергенците сериозно ја креваат цената на ајверот, поради што голем број семејства не можат да си дозволат да издвојат толкави средства.